Ако се спореди со некои претходни години, оваа може да биде солидна оценка кога се во прашање производството на зеленчук, па и на другите култури. Земјоделците велат дека берикетот во 2015 година бил надпросечен, а цените кои беа постигнати на пазарот на мало и во откупот достигнаа задоволително ниво. Па имаше добар род, се убаво. Па гледај, сега уште нема снегове, нема јаки мразове, кој може да си посади, може да биде, нели? Добро е, само некако со цените малку неарна работа. Мислам, ориз, овај ориз, овај Андреа, прва класа, го зима 48 денара. Толку ли? Толку, а арпата 15 денара. 50 денара го давам, не може да продавам 5 кила. Произведуваме марули, магданоз, целер, спанаќ и многу ред други, лук, кромид. Следејќи ги потребите на пазарот, многу нови земјоделци се определуваат за органско производство, без примена на пестициди и вештачки ѓубрива. И во такви услови не го кријат задоволството од резултатите и од приходите. Имаме органско производство, тоа значи производство со, како резултат на органско ѓубриво употребено, не третирано, не прскано, без пестициди, со чиста вода за поливање од 10 метра, сопствен систем за поливање, и сме горди со тоа што на Кочанчани може да им понудиме органско производство. Во зимската сезона моќне барани се планинските чаеви, за кои понудата е се поголема. Особено го повеќе, повеќе и у дворот ги има што ги спроведуваме. Купуват, има промет, има, има, додаваме до нас. Задоволни се, па се повтарат, па доваѓат, па си зимат повторно. Благодарни сме многу. И давам и гратис. Иако ова е претпоследен пазар за оваа година, сепак раздвиженоста и прометот не беа на некое повисоко ниво. Граѓаните главно купуваа зелени салати, спанак и други градинарски производи, иако раце треја и продавачите на јужно овошје.